どうかな。Dobra večer za pobjednički Veles! Dobra večer počitovani sugrađani! Dobra večer počitovani Velešani! Dobra večer sosedi, prijatelji, moji braća i sestri! Srce to mi je ispolneto koga ve gledam večerva objedineti. Po znameto na VMRO DFMNE, objedini i po znameto na Veles i po znameto na naša ta mila Makedonija. Ova je narod, braće i sestri, ova! Ova je podrška za VMRO DFMNE, koja je rezultat na makotrpnata работа na celio tim na VMRO DFMNE. Srećan sam što ve gledam večerva tuka. Srećan sam što ve Lešani ги препознаваат делата и избираат работници, избираат личности, избираат напредок на место на задување, избираат победнички тим, го избираат ВМРО ДПМНЕ заедно со коалицијата. Браќа и сестри, вечерва во Велес грми од сите страни, грми гласот на народот. Вечерва и овде ја покажуваме нашата сплотеност како партија, но пред се како граѓани. Ние не покажавме сила, не покажуваме моќ како што прави СДС. Покажуваме дека сме многу силни. Силни сме во идеи, силни сме во проекти. Покажуваме дека Велес нема да му се случат црни сценарија и дестабилизација и хаос. Овде докажуваме дека Велес и Велешани ги поддржуваат и уште долго ќе ги поддржуваат сите политики кои што даваат напредок и просперитет на Македонија, но пред се напредок и просперитет на нашиот сакан Велес. Почитувани сограѓани, посакувам токму оваа гледка овде да допре до секој од вас. Посакувам за миг да ја почувствувате целата оваа сплотеност за подобар, поубав, попросперитетен Велес. Велес ни е се што имаме. Вие сте тие што создаваат успех на градот. Вашите гласови го прават Велес моќен, силен, а нашата работа е тоа што сите нас заедно ќе не направи посрекни. Токму затоа, граѓаните на Велес велат да за работниците, велат да за инвестициите, велат да за делата, велат да за ВМРО ДПМНЕ и коалицијата. Дозволете ми да го изразам моето лично задоволство што по втор пат сум поред кандидат за градоначалник од мојата матична партија ВМРО ДПМНЕ. Велес е мојот град. Роден сум тука. Целиот живот го поминав тука. Затоа е голема честа да се раководи Велес. Уште поголема е честа да се биде по втор пат на чело на најдобрата општина во Република Македонија. Вечера пред сите вас излегувам со крената глава и со чист образ. За себе го имам реализирано најуспешниот градоначалнички мандат во општина Велес од кога и било досега. За себе имам реализирано 370 проекти кои значат подобар живот за сите граѓани во Велес. Ја направивме индустријската зона Каласлари, каде што се отвори фабриката Маркарт, во која работат 500 наши сограѓани. Изградивме два нови кружни тека. Изработивме 120 проекти од инфраструктурата. Вложивме многу во образованието, во животната средина, во спортот, во културата, туризмот, социјалната заштита. Се што градиме и создаваме е се со една цел, да го направиме Велес по мерка на Велешани, да возможиме во него да растат и работат граѓани, кои што својата иднина и иднината на своите деца и своите поколенија ќе ја гледаат токму тука, во нашиот Велес. Токму затоа ја нудиме оваа програма. Почитувани, ова е мојата победничка програма и програмата на ВМРО ДПМНЕ и коалицијата за наредните 4 години. Овде има 148 реални проекти,
кој ќе го направат Велес поурбано, подобро место за живење. Земете ја, читајте ја, чувајте ја. За секоја година ќе добиете дома лично отчет. 16.000 домакинства ќе добијат отчет, како и досега што сработил градоначалникот и советничкото мнозинство. За овој нареден мандат, економијата повторно останува наш главен приоритет. Само така ќе создадеме услови за економски развој и за нови вработувања. Ќе продолжиме да ги развиваме индустријските зони, пред се во Мамутчево, Речани, Узус, и ќе отвориме нова индустријска зона кај Елегант. Ќе изработиме студија за изградба на гасоводна мрежа во градот Велес, како една од решенијата за намалување на сообраќајната гужва. Ќе биде изградбата и на обиколницата. Други решенија се кружни текови кај крстосницата Панини, кај Круг, кај дел од сега што се поставени семафорите, кај споменикот на Панко Брашнар, но секако и најцрната точка на раскрстицата кај Башино село. На паркинг просторот од автобуската страница ќе изградиме катна гража. Покриени од градски пазар, кој беше во напредна фаза од изградбата, да не се служеше ова политичка криза, ќе беше завршен. Ќе изградиме пешачки мост кој ќе ги спои на селбата Речани и централното градско подрачје. Поранешното училиште ЈХК Джинот ќе се пренамени во центар за лица со посебни потреби, но и во детска градинка, а официрскиот дом во градска библиотека. Туристичкиот локалитет Езеро Младост дополнително ќе се уреди. Ќе започнеме и со постапка за одвојување на фекалната од атмосферската канализација со изградба на првата прочистителна станица во Велес. Нема да се намали ниту интензитетот на вложување во образованието, затоа што децата, нашата иднина, мора да имаат најдобри услови во училиштата. Ќе продолжиме да подигнуваме нови зелени површини со намера да живееме во поздрава средина. Како и досега, нема да ги заборавиме населените места во околината на градот. Секаде ќе се реализираат одредени проекти кои ќе значат подобар живот за нашите жители на општината. Вложувањето во спортот ќе продолжи. Едно од главните цели ќе ни биде да го издигнеме брендот Борец и да го направиме спортско друштво. Ќе го реконструираме и изградиме уште ново 8 игралишта во разни населени места и во самиот град. Ќе ги финансираме заслужените поединци во спортот. Но гледате и самите, после 30 години за прв пат нема да тече спортската дворана Гемиджи. Ќе продолжиме со силна поддршка на клубовите. Велес урбанистички ќе се развива со носење на нови плански опфати. Ќе воспоставиме центар за култура и млади, но сепак, секако и центар за фолклор и танци. Предвидовме 6 милиона денари за решавање на проблемот со бездомните кучиња скитници. Ќе доделиме 800 субвенции во висина од по 3000 денари за набавка на нови велисопеди во градот. Ќе обезбедиме 300 бесплатни градежни парцели за млади брачни парови. Во градот и во населените места ќе се реконструираат 47 улици вредни 1.600.000 евра. Продолжуваме. На Велес му остана само уште 47 улици. 107 направивме за 4 години и овие 47 ќе ги направиме. Почитувани, оваа програма значи продолжување на патот кој заеднички го трасираме 4,5 години, вие и јас. Затоа вечева пред вас велам, дајте ни уште еден мандат, со кој Велес ќе го направиме најубавиот град во Македонија, место по мерка на младите и град со широки отворени перспективи. Тоа ќе го направиме за Велес. Да имаме успешни резултати, да сме најдобри, да имаме подобар живот, потребно е заедништво, потребно е сплотеност помеѓу сите нас, потребно е да дишиме како еден, без разлика дали сме од Долни Дуќани, дали сме од Мегдан, Којник, Камено Брдо, Тунел, Керамидна, Нова Населба, Дворови или останатите населби и Мајала во градот.
без разлика дали сме од Црквино, Иванковци, Каласлари, Бузалково, Оризари, Башино село или некое друго место. Сето тоа заедно е Велес, драги мои, заедно е Велес. Ние сме едно. За сите нас и за сите граѓани на Велес, вратата на градоначалникот во изминатите 4 години беше отворена. 5730 наши сограѓани има лична средба со градоначалникот. Така ќе остане и во наредните 4 години. Обштината е ваша, обштината е наша, заедничка, отворена за сите. Велес од секогаш бил град кој се издвојувал со прогресивни идеи и луѓи кои што се борале за подобра иднина. Не само на истакнатите, туку и оние секојдневни луѓе со кои се буди и со кои заспива нашиот Велес. Сега гледам дека во Велес се уште не се промените нашите сограѓани. Од времето кога под Прцерој бил учител Джинот, кога по Велешките калдер мина Мегдан и Којник чекореше Рацин, кога за слободата сонуваше Неделковски, па се до денес, кога секој наш сограѓанин сака напредок, се труди за поубаво утре, сака сигурност, сака благодет. Сето ова, мои драги пријатели, се постигнува само со едно, со работа, работа и напорна работа. Велешани се мудри луѓе, велешани не може да бидат измамени со ефтина шминка и празни зборови. Велешани на потешкиот научин научија дека може да се верува само во дела, а ВМРО ДПМН и коалицијата за себе имаат единствено тоа дела и работа. Пред 4 години истите луѓе ја бараа вашата поддршка. Тогаш вие, велешани, им кажавте не. И сега повторно истите луѓе само со празни ветувања излегуваат и бараат поддршка. Силно верувам дека и на овие избори велешани повторно ќе им кажат не. Почитувани велешани, за се тоа што вечерва го кажав пред вас, јас сум подготвен и да го реализирам. ВМРО ДПМН е подготвен заеднички да продолжиме каде што застанавме, затоа што ќе ве повикам сите вас, мои сограѓани, мои пријатели, мои велешани, придружете ни се, одиме напред. Кога сме заедно, ништо не може да ни застане на патот. Сите цели што ги поставуваме ќе бидат остварени. Новата ера во Македонија секогаш започнува токму од центарот на Македонија, токму од Велес, градот на природовата, градот на македонската авангарда. Од Велес тргнуваат победите. Ајде на 15 октомври да го заокружиме бројот 13. Да ја покажеме силата на Велес. Заедно да тргнеме со големи чекори напред. Секогаш со работа, секогаш со Велес, секогаш со Македонија. Да живее Велес, да живее Република Македонија. Победуваме 15 октомври. Победа у Велес повторно.